Почитувани колеги пратеници, почитувани представници на медиумите, почитуван председател на собрание, почитувани граѓани. Единствен страм за политичка партија и за политичар е да бега од избори. Нема поголем срам од тоа. Се радувате заради тоа што бегате од избори. Алол вера. Почитувани колеги пратеници, од народот нема да избегате. Ниту еден меѓународен посредник, ниту еден измислен пријател нема да ве заштиди од волјата на народот. Народот ќе си дојде по своето и народот ќе го врати суверенитетот на оваа држава таму каде што му е местото. На 5 јуни, со вас или без вас, граѓаните на Република Македонија ќе го изберат новото собрание, а вие да си продолжите и понатаму со вашата страмна, понижувачка, деструктивна и кукавичка политика. Да си барате пријатели секаде по белиот свет, заради тоа што во Македонија повеќе ги нема. Благодарам.